Кочанскиот карнавал, кој има 15-вековна традиција, почнува со собирање на поворките од Горната и од Долната Мала, кои ќе се сретнат сред село и ќе ги покажат маските на кои работеле во текот на целата година. Јас се правам од првата година, значи 71 година сум Василичар. Секоја година различна маска и стално го чекам овој ден да дојде, а нарочито младиве, кога бев помлад, уште повеќе. Вевчанскиот карнавал е уникатен со традиционалните маски на зетот и невестата и нивниот свадбен оркестар. Глупиот Август е символ на владетелот уште од антиката, а ѓаволите се символ на лошото. Вршејќи ги овие обреди, тие си посакуваат среќа, но и ги критикуваат актуелните општествени настани. Во годините кога карнавалот бил забрануван, Вевчанци се кревале на бунт. Вака порано, како помлад ме инспирираше, на пример, што ќе се случеше во денот, во годината, политиката, ова, она, така и сега е. Има и поединечни маски, има групни маски. Ја мислам, како да ти кажам, едно нешто најдобро. И нашиов карнавал, ја мислам, е еден од најдобрите карнавали. Ние сме Василичари. Вевчанци се познати по нивната храброст и нескротлив дух. Нивните маски никој не ги знае однапред и преку нив тие може да се исмеваат со политичките и јавните настани кои што се случиле во изминатата година. Вевчанци со карнавалот ја дочекуваат православната Нова година и празникот Василица. Се одржуваат бројни обичаи и ритуали кои се и пагански и христијански. Карнавалот завршува со тоа што маскираните ќе ги обиколуваат куќите во селото и ќе бидат дарувани, а потоа маските се палат за да се заборави на лошото.